Фер би било пред овој Национален совет да кажам дека има високо ниво на грижа меѓу многу колеги од многу земји во Брисел, токму околу слободата на изразувањето и медиумите во оваа земја. Ние одблиску ги следиме дискусиите за нацрт законот за медиуми. Тука и случајот со Кежаровски. Има и прекин на дискусиите помеѓу владата и Здружението на новинарите. Нема да кажам многу на почетокот на мојата посета за овие прашања, но мора да знаете дека ќе слушам сѐ што ќе ми кажете, сакам да го слушнам тоа што имате да ми го кажете и во Брисел да ги отворам прашањата. Сакам да имам јасна перспектива, ако го немам тоа, тогаш нема да можам чесно да си ја завршам мојата работа во Брисел. Сакам луѓето да дискутираат за сето тоа и затоа еднакво ќе ја искористам оваа посета за сите прашања, особено во делот за селективната правда. Тоа не е проблем само во вашата земја, тоа е предизвик за многу земји од овој регион, но случајот со Кежаровски подига прашања. Не сакам да коментирам за тие случаи, го почитуваме законодавството. Јас останувам на таа позиција, но фактот дека токму тие случаи се моќ непознати и има многу критики, не само од македонските претставници, туку од меѓународните организации, создава впечаток, барем во Брисел, а и на меѓународно ниво, дека токму тие процеси се дел од селективната правда. Затоа би сакала да искористам средбава, кажувам уште еднаш, да дознаам нешто повеќе за тоа и да го споделам тоа со моите колеги.